Протести против францускиот предлог има речиси секој ден, а тие главно се насилни. Рутата на демонстрантите е добро позната. Влада, Министерство за надворешни работи, собрание. Но демонстрантите во изминативе два дена, иако тука нема ниту една државна институција, застанаа и кај плоштадот Скендербег. Фрлаа камења и други цврсти предмети и скршија неколку прозорци на дуќани и возила. Не изостанаа навредите и погрдните зборови за албанците. Вчера група млади од Скопска чаршија како контра одговор почнаа да фрлаат камења, а собственикот на хотелот кој се наоѓа во непосредна близина, Исуф Кока, извади пиштол и испука во воздух за да ги растера демонстрантите. По само неколку минути, тој заедно со други млади момци беа приведени во полиција. Министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски уверува дека кај плоштадот имало доволен број полициски сили кои го спречили инцидентот кој можел да биде од поголеми размери. Ке видите дека полицијата го спречи инцидентот и тоа поголем број на полициски службеници. Погледнете ги видеата кои што беа објавени од медиумите и од нас. Еве само една слика ќе ви покажам, зарем ова не е што интервенира на лице место. И ова е полицаец кој што да не треба да дојде до ова секако. За да не дојде до ова, секој еден граѓанин мора да знае дека мирни протести мора да бидат. Пасовски додава дека последиците можеле да бидат фатални ако полицијата не интервенирала на време. На никого не му е дозволено да вади огнено оружје и да загрозува безбедност. На ниту еден граѓанин во државата. И ве молам, немојте да оправдувате вадење на огнено оружје во апсолутно можеше да дојде до многу поголеми последици. Затоа апелирам и до граѓаните, и до политичките субјекти, и сите кои што учествуваат на протестите, да бидат на мирни протести. Вандализмот и насилството нема да даде резултати во ниту еден случај. И тоа за било која тема или постапка да интервенираме во јавност. Поранешниот министер за внатрешни работи Наке Чулев, кој доаѓа од редовите на ВМРО-ДПМНЕ, побара оставка од Спасовски, бидејќи, како што вели, не презел навремени мерки за спречување на ситуацијата. Речи се секогаш, во досегашните оперативни планови, секторот Мавровка, односно плоштадот Скендербег, е идентификуван како критична безбедносна точка. За време на вчерашниот инцидент, од причини познати на министерот, на оваа локација, каде е необходно дури и висинско обезбедување, видливи беа само тројца позорникари. Од вчерашниот протест повредени се тројца полициски службеници, а приведени се пет лица. Двајца од полицајците беа повредени на плоштадот Скендербег.